Vesti во 15 часот. По петкратното убиство во Скопско-Смилковци, засилено е полициското присуство долж Скопската обиколница. Полицијата формираше оперативен штаб, составен од највисокото раководство на Министерството за внатрешни работи, што ќе работи на брзо пронаоѓање на сторителите. Од МВР апелираа да се смират тензиите, медиумите да се воздржат од спекулации. Во петкратното убиство синоќа беа убиени 4 момчиња од Радишани, меѓу нив има и матурант и едно лице од село Црешево. Злосторството се случи во близина на Железарското езеро. Министерството за внатрешни работи веќе формираше оперативен штаб кој е составен од највисоките старешини од повеќе организационни единици во Министерството, чија задача е да ги координираат мерките и активностите кои треба да се преземат заради побрзо расчистување на грозоморното убиство кое што се случи синоќа во атарот на село Смилковци. Во моментов увидни екипи од Министерството за внатрешни работи составени од крим техничари се уште вршат увид и претрага на теренот како на самото место каде што се случи убиството, така и во пошироката околина заради прибирање на дополнителни докази, предмети кои што подоцна би послужиле при расчистување на случајот, односно идентификување на сторителите. Исто така, освен мерките кои што се преземаат од страна на крим техника, оперативци на Министерството за внатрешни работи вршат разговори и работат на терен во околните села, евентуално да дојдат до некакви информации или сознание кои што би ни помогнале во побрзо расчистување на случајот. И во тој контекст би апелирал доколку некој граѓанин има каква било информација која што би била корисна во натамошната истрага, да се обрати до Министерството за внатрешни работи и до инспекторите кои што го водат случајот за помош при натамошната истрага. Би апелирале во овие моменти и медиумите и сите останати да се воздржат од какви било спекулации, да се воздржат од подгревање на меѓуетничките тензии. Од утринава блокирани се сите патишта кон Радишани. Роднините и пријателите на убиените матуранти денеска револтирано бараа одговори кој ги уби нивните деца. Во Радишани беше Миомир Серафиновиќ. Револт и тага, солзи и барикади. Радишани уште не може да свати како четирите млади момчења на прагот на полнолетство ладнокрвно биле убиени кај Смилковското железарско езеро. Имињата на жртвите и прашање која е пораката не дочека во населбата. Александар Наќовски, Цветанчо Ацевски, Кире Тричковски и Филип Славковски се подготвуваа за матура. Денеска нивните комши и другари им палеа свеќи. Да се најде убиецот, а главните да дојдат да не видат и да кажат зошто некој го зацрни Великден, порачуваа жителите. Сега родителите, наместо да се радуваат, матурант, да се радува мајка, тие се екнеји, ќе одиме да плачеме, да го закопуваме. Срамота и доста е веќе. Па ни е страх да ги пуштиме деца да одат и во градинка, и на училиште, и во град да се забавува, да уживаат на овој млад живот. Зошто инаш не се смире? Со живот. Ова не се издржува, нема издржување на ова. Додека не се смири, додека не дојде власта овде, нема смирување. Трите дечиња што погинаа беа другарчиња на мојот син. Може би син ми ќе беше со нив синоќа. Не знам. Нека се преземат мерки, Јанкуловска, кој, како, нека доаѓаат, нека бараат чаре, ова да се прекине. Уште колку треба да имаме деца, наши млади? Нека види Европа што диктира што се прави. Сите тие икони по 19 години, матуранти се. Матура треба мај сеја да се прави. Сите тие. Никој во семејството Наќовски не очекувал дека матурантската слика на Александар ќе има црн флор. Неговиот дедо се подготвувал за славје, не за жалост. И Степан ги најдоме како снопове, повалени и така. Сега заврши друга матура, требаше да му правиме, ми ќе го испратиме. На барикадите од кои радишанци побараа помош за нормален живот на своите деца беше и градоначалникот на Бутел, шокиран и со барање за брза акција. Што е можно побргу да се откријат виновниците? Само така може да се смират луѓето.
луѓето со право се револтирани, меѓутоа мислам дека се многу коректни овие луѓе што живеат тука, јас лично ги познавам сите, меѓутоа навистина и за сите нас ова е шок. Крим техничари и утрово бараат докази на местото на досега незабележано убиство во Македонија. Телата на четирите момчиња од Радишани беа најдени покрај земјениот пат. Петата жртва, Борче Стевковски од село Црешево, е најден стотина метри подалеку од нив. Патот кон езерото на смрта и утрово и синоќа беше блокиран од бројни полициски патроли. Локален жител за Канал 5 изјави дека слушнал најмалку 8 истрели пред да се стемни. 15 минути пред да се стемни. Слушнав истрел, значи по мојот пиштол. Имаше 7 или 9 куршуми, значи едно позади друго беа. И еден од после. И толку ми е тоа стално се пука. Никој не замарал ми јаво да живеам со нив, како се рече комшија не ги прекурите. Никој не замари се заминав дома. Ми се ева, у два сат дојде има убиство, изгледа има 11 човек и са никој не знаеме кој е како е. На местото имаше и роднини на убиените. Веднаш откако беа известени за петкратното убиство, силни полициски сили го блокираа местото и не дозволуваа пристап, освен за истражните тимови кои работеа цела ноќ. На лице место беа екипи од Крим техниката на МВР и од судска медицина, како и истражен судија и обвинител. Истрагата траеше цела ноќ. Полицијата го чешлаше теренот и бараше докази и траги за злосторот во кој петмина беа убиени. Според правичната реконструкција на злосторството, последен бил убиен Борче Стевковски, жител на село Црешево, кој според неговите роднини бил ликвидиран и бил сведок на убиствата. 45-годишниот Стевковски бил градежен работник и речиси секојдневно одел да лови риба кај Железарското езеро. Тага и неверување во селото Црешово. Куќата на убиениот Борче Стивковски полна со роднини и пријатели. Семејството обвиено во болка и солзи. Нивниот син, брат и сопруг вчера околу 18 часот и 30 минути е застрелан покрај Железарското езеро, каде враќајќи се од работа како страсен риболовец застанал да лови риби. Тогаш и последен пат се слушнале со него. Семејството се сомнева дека Борче бил убиен бидејќи бил сведок на четирикратното убиство. Постариот мој брат моментално сега е упатен код судска медицина. Да видиме што како што ќе биде понатака. Како што гледате, ние сме во жалост и тага. Не знаеме што е работа како е. Знаеме само дека брат ми е убиен. Како? Од кои причини, какви причини, се уште не знаеме. Тоа само едноставно чаршишки муовети се слушаат, кажуваат. Па наводно дека тие младите четворицата имале нешто со убиците, а брат ми е случаен рибар, што нема врска, што јас братот си го знам, мравка не гази. Бев јас инока цела ног бев таму до 4:30, не ме пуштија, што инсистирав високите, главните, барем да го видам кога веќе го ставија во комбето со вреќата, барем да го видам. Ноќеска пријава има у 2 сат. Да разбереме што е како. Дали е утепан, дали е жив. И не ни се јави. Цел ноќ. Од 8 сат кога дознавте вие? Се вале синот кога е. Јас во 4 и нешто дојдов, ја ги знам. Они кажава, така и така веќе. Иначе веќе од 6 сат му не сме мрнали од овде нигде. Дека жива. Ја жената плаче. Борче Стивковски е роден 1967 година и работел како градежен работник. Добар многу беше. Зашто се имаше замирено со некој за вака нешто? Нема, никој. Миран беше многу. Многу сме живеле. Има семејство Борче деца? Нема, жена има. Тука е и сопругата негова. Све е тука. Вујко сме. Семејството Стевковски очекуваат информации од МВР, бидејќи и покрај сите нивни напори никој од полицијата не ги сослушал. Се надеваат дека од судска медицина телото на застреланиот Борче ќе им биде вратено вечерва. Од семејството очекуваат дека 45-годишниот Борче ќе биде погребан утре.
Виде председателот на кривичниот суд Маријан Колишевски за Канал 5 изјави дека истрагата се уште не е во целост завршена. Убиството се случило вчера во доцните попладневни часови. Покрај телата на убиените не е пронајдено оружје, на местото на злосторството имало голем број испукани чаори од огнострелно оружје, но калибарот доправо ќе треба да се утврди. За посмртните останки на петтемина застрелани се префрлени во судска медицина, од каде се чека извештајот за причините за смртта. Обдукцијата на посмртните останки е во тек. Од ноќеска две екипи на судска медицина работат на обдукција на телата. Информациите